Започнувам со една реченица која што случајно, но може би од овој аспект и намерно, ја прочитав на едно од социјалните медиуми. Од една многу добра и позната професорка, Елизабета Секирарска, која што предава во Перонаков во Куманов. И истата гласи, образовни политики, а не политика во образованието. Токму оваа реченица беше една од клучните фактори што ме мотивира да застанам пред вас и да зборувам по повод Светскиот ден на детето. Јас сум Станиша, дел ме знаете, дел не. Сигурно во публика се прашувате кој е Станиша. Станиша е студент на УКИМ, кој потекнува од самохрано семејство и гордо го кажува тоа. Истовремено, Станиша е дел од првата младежка организација за деца и млади кои што доаѓаат од самохрани и еднородителски семејства. One Can Youth. Јас не сум експерт, ја не сум доктор на науки, ја не сум специјалист по семинологија или родови студии. Јас сум некој кој што поседува животно искуство, а сега веќе и подлабоко професионално занимање, но истото тоа занимање се претвори во борба за човекови права на секој поединец во нашата република. Како ученик, сум се сретнал со многу предизвици кои што ги нуди и сервира нашиот образовен систем. Почнувајќи од нееднаков пристап до образование, нееднакви услови на развој на единката, честопати искрена дискриминација, непрепознавање талент и најважното, непостоење на слободан изразување. Слободното говорење завршува со последици. Токму затоа, сметам дека настани од ваков тип по повод Светскиот ден на детето се исклучителна важност за развој на една демократија и за нас како држава, која што се стреми кон демократски и европски вредности. Честопати слушам дека пандемијата е виновна за се она што ни се случува. Не! Пандемијата уште повеќе ги изнесе и ги подлабочи сите проблеми кои што јавноста не беше запознаена, или пак не беше тема на дискусија. Еден од главните проблеми со кои нашиот македонски образовен систем се соочува е прекомерното теоретско учење, а се помалку практична примена на знаењето. А без практична примена на знаењето, ние поседуваме краткотрајна информација. Ни требаат вештини кои што се и релевантни на пазарот кој се развива, но и на пазарот на трудот. Формалното образование исклучително става акцент на нашиот академски успех и не ни дава простор за практично искуство, иновации и унапредување со кариерата. Конкретно, за да застанам и да зборувам пред вас, мене не ме подготви формалното образование. Мене ме подготвија сите проекти и активности надвор од формалното образование. Ме подготвија да совладам тремата која што имав, но можеби се уште ја имам. Истовремено, нашите училишта се борат со алатки и ресурси, а нашите наставници со нивните способности да испорачаат знаење кој ќе биде соодветно во дигиталната ера. Потребно ни е образование кој што ќе не подготви за нашата идна професија и наставници кои што ќе не подлабочат и советуваат. Ни треба помалку теорија, а повеќе практична примена на знаењето. Програми за кариерно насочување и практиканство со цел нашиот труд да се знае и да се постигне нашиот потенцијал. Потребна е поддршка на нашите наставници преку развој на вештини и современа наставна програма. Но и на важното, еднаков пристап до образование. Ние имаме потреба од современо и квалитетно образование со дигитални ресурси и стабилна интернет конекција. Повторувам, стабилна интернет конекција, особено в руралните средини, каде што до ден денеска постојат мои врсници кои што не можат да се приклучат на онлайн наставата заради тоа што интернет конекцијата не стигнува до нив. Вториот проблем, како препознаваме, е менталната грижа за учениците во училиштата. Училишната зграда е многу повеќе од училишниот простор, табли и училници. За жал, честопати, ние учениците сме сведоци на булинг и насилство. Истото не се пријавува. Да, добро слушнавте, не се пријавува. Знаете зошто? Заради тоа што одењето кај психолог или педагог за нас
се уште значи дека сме во неволја и представува стигматизација во нашето општество. Свесни сме дека се соочуваме со дискриминација, исклучително заради тоа што сме млади, исклучително заради тоа што сме неискусни. Потребни се безбедни и инклузивни училишта за секое дете во нашата република, како и наставници кои не подржуваат и ќе се грижат за нас. Потребен е простор каде јавно ќе се дискутира за менталното здравје, како и стручни соработници кои што ќе не водат низ нашите проблеми и ќе не насочуваат да се грижиме еден за друг. Но и на важното, потребни се протоколи за справување со насилството, но и наставници кои го разбират насилството и ги разбират протоколите и соответно одговараат на насилство. Конечно ни велат да бидеме гласни. Ни велат дека гласот на младите е многу важен во едно општество. Но верувајте, моите врсници не го изнесуваат своето мислење. Само заради тоа што мислат дека нивното мислење нема да биде земено во предвид. Наставниците си предаваат, директорите раководат со училиштата, а наставните часови течат без дебати и без дискусии. Самата постоечка хиерархија и сравото од авторитет не наложува нашето мислење да не се искажува, бидејќи во позаднина секогаш тој еден глас кој што надовестува дека ќе заврши со последици. Тука се поставуваат прашањата. Како да ги предизвикаме носителите на одлуки и како нашите училишти и заедници да станат подобро место за нас. Важно ни е да се создават услови за младинско учество со итна имплементација на Законот за млади, особено отворање на младински центри во секоја општина во нашата држава, како и активни здруженија на средношколци, во кои ќе се осигура гласот на секој ученик во училиштето. За крај, образовниот систем не е само образовен. Тој има еден воспитен дел, каде што повеќето просветни работници го забораваат. Како врснички едукатор, кој што вршел доста едукации и сум се сретнал со доста мои врсници, тие, истите, имаат една порака до сите наставници и професори, кои што се присутни тука, кои што го следат овај настан на социјалните мрежи, а се надевам дека медиумите ќе ја пренесат оваа порака до просветните работници. А истите тие, доколку се свесни, ќе имплементираат во својата училница, во својот училишен простор заедно со своите ученици. Драги наставници и професори, ние во вас гледаме личност од и за живот. Ние во вас гледаме личност од доверба и личност од совет. Имаме работи кои што сме послободни да ги споделиме со вас, отколку со нашите родители. Ве молам и ве задолжувам. Подржете ги и сослушајте ги моите врсници. Не знаете кое дете, каков товар носи од дома и од самата околина. Секој од нас е различен, со различна животна приказна. Свесни сме професори за вашата течина на професијата и ве благодариме за посветеноста, за трпеливоста, пожртвуваноста и љубовта. Во овој момент би испратил јасна порака до моите врсници. Борете се за вашите соништа. Вашиот живот е во ваши раци. Вие сте носителите на одлуки. Не некој друг, токму вие. Вие што го слушате овај настан и што сте присутни, без разлика физичко или онлайн. Ве замолвам, следете ги вашите соништа. Такви какви што сте, различни, но сепак совршени. Тука би се заблагодарил на целата подршка на УНИЦЕФ за овој настан, бидејќи се обележува Светскиот ден на детето. Ви благодарам.